Повеќе подготвителни превентивни мерки донесе синоќи Управувачкиот комитет за кризи во врска со најавата од Управата за хидрометеоролошки работи за врнежи од снег и многу ниски температури на територијата на Македонија во наредните денови. Тоа, како што е соопштено по седницата, може да создаде определени ризици при снабдувањето со електрична енергија, движењето, односно сообраќајот, ризици по здравјето и водоснабдувањето. Во поглед на ризикот кој што може да настане во врска со снабдувањето со електрична енергија, Управувачкиот комитет донесе заклучок со кој што Евана, компанијата Евана треба да формира тимови кои што ќе бидат со зголемена мобилност и зголемена оперативна подготовност, кои што ќе треба да реагираат во случај на нарушување на системот за снабдување со електрична енергија. Она што е како заклучок од страна на Управувачкиот комитет е екипите на јавното претпријатие Македонија Пат исто така да бидат во постојана оператива, во постојана готовност за реакција на определени критични точки кои што постојат на патиштата, кои што се детектирани од страна на претпријатието и од страна на Министерството за внатрешни работи. УХМР предупреди дека во текот на следните денови ќе дојде до појава на комбинација на два фактори, многу ниски температури и појава на врнежи на снег, а се упатија и препораки до учесниците во сообраќајот. Треба да поседуваат зимска опрема, и тоа во смисла на потребна зимска опрема за сообраќај, но и зимска опрема за чистење на патиштата, се разбира пакети за прва помош и определено количество на питка вода и храна. Службите ќе бидат на терен, ќе дејствуваат, но добро е да се има и еден граѓански активизам во функција на подобро справување со сите овие ризици кои што би можеле да настанат. Согласно акцискиот план, поради ниската температура која би можела да се спушти до минус 23 степени Целзиусови, треба да се известат граѓаните дека во овој период, особено од петок до недела, па дури и во понеделник, да не излегуваат од дома доколку немаат потреба, заради заштита на здравјето од студениот бран и од грипот. Постарите и хронично болните не треба да излегуваат од дома, а ако имаат потреба од терапија, да се јават на патронажна служба.